Најпопуларната сенска кантата Кармина Бурана од германскиот композитор Карл Орф вечерва е повторно на сцената на Македонската опера и балет. Режисер е Дејан Прошев, кореограф Кан Арслан од Турција и диригент Бисера Чадловска. Кантатата се заснова на 23 песни од збирка средновековни текстови и песни Кармина Бурана, пронајдена во манастир во Јужна Германија. Дел е од Орфовиот триптих кантати Трионфи, пишувани врз латински текстови, заедно со Кармина Катули и Трионфо ди Афродите. Најпозната е по делот Фортуна Императрикс Мунди или О Фортуна, дел со кој се отвора и се затвора ова музичко дело. Кантатата првпат била изведена во Франкфуртската опера на 8 јуни 1937 и веднаш имала голем успех. Во вечерашната изведба на Кармина Бурана настапуваат хорот, оркестарот и балетскиот ансамбл на МОП. Оперски солисти ќе бидат сопранистката Катерина Стојановска, контратенорот Дејан Стоев и баритонот Горан Начевски, а балетски солисти се Марија Кичевска-Шокаровска, Ивана Коцевска, Саша Ефтимова, Давиде Буфони од Италија и Мирослав Митрашиновиќ.